идејата на денешната трибина е да се поразговара за образованието на слепите денес во Република Македонија, за изнаоѓање на нови занимања кои ќе бидат конкурентни на пазарот, за да може слепите луѓе да ги вработиме и да едноставно се интегрираат во социјалната и работната средина. Општеството се обидува да направи прави подоста во последно време напори, меѓутоа, знаете како, секогаш може повеќе, затоа сме ние тука да скрениме внимание за некои проблеми и за некои идеи да наметнеме кои се во дух со современото живење денес.